Тетовската болница ја одржуваме во живот, но тие не заборавија. Не бараме подарок, ја бараме нашата задоцнета плата. Го бараме договорот што ни недостасува. Бараме заслужени и ветени одлуки. До кога ќе продолжи оваа неправда? Нема да молчиме и нема да застанеме. Затоа што без нас нема болница, без плати има протест. Тетовската болница не познава, пациентите не ценат, време е и лидерите да дејствуваат. Платите ни се правични, нашиот глас не запира, нашето достоинство не преговара. Лекарите спасуваат луѓе, нашиот персонал ги спасува лекарите. Прашањето е, кој ќе не спаси нас? Тие се фактите, дека е поднесено барање за решавање на статутот на вработените, тоа да знаете дека е вистина испратено. Мислам дека видовте, има и доказ за тоа. И дека не се исплатени три плати, јас морам да го демантирам, само априлската не, и месец мај сега заврши, значи и ние не сме зеле плата. Проблемот не е во тоа дека нема да се исплата, туку заради тоа што знаете, вие немавме министер и мора министерот да потпише за согласност за исплата на плати. Додека се среди, се надеваме неделава ќе има нов министер и министерот ќе излезе во пресрет на нашите барања.